Сѐ ќе биде во ваши раце. Јас знам дека да се донесе одлука за иднината на сопствените деца, да се донесе одлука за иднината на сопствената држава е навистина огромна одговорност. Меѓутоа, од таа одговорност бегање нема. Само одговорни луѓе се и одговорни родители. Само одговорен народ е државотворен народ. Почитувани граѓани, почитувани Прилепчани, Македонија е денес држава со поткопани темели, со разнишани столбови. Денес Македонија е држава со власт која заговара нејзина поделба и преселба на население. Македонија е држава со распродадена и испокрадена економија. Држава со преку 500.000 луѓе под прагот на сиромаштијата, без било какви услови за живот. Македонија е држава со преку 370.000 невработени. Македонија е држава на криминал и корупција. Македонија е меѓународно изолирана држава, држава карантин. Таква држава, почитувани граѓани, не е држава. 32 години Македонија е уништувана од злосторничките политички структури СДС, ДПМНЕ, ДУИ.